Успешно беше и дружењето кое го организира Хуманитарното здружение Бели гулаби, со што беше символично одбележан Светскиот ден на лица со интелектуална попреченост. Вечер на која се докажа дека оваа категорија на луѓе не се отфрлени и можат да бидат дел од секојдневното општествено функционирање. Многу сме малку, но со многу големи срца и искрени намери. Сакам да упатам еден апел до сите кои вечерва не се со нас и кои се со спротивни размислувања од нашите, дека лицата со посебни потреби не се ниту заразни, ниту посебни. Напротив, тие се невини, безгрешни и мили. Тие само сакаат љубов, почит и внимание. Проектите кои се предвидени со годишна програма на Здружението се имплементираат во целост, но за добра реализација потребна е и поддршка од локалната самоуправа на Македонска Каменица. Чест ми е што сум по втор пат како градоначалник гостинка на вашата забава. Вие знаете, кога дружевме порано, кога не бев градоначалник, што обичавав да кажам за вас. Дека вие не сте лица со посебни потреби, туку вие сте лица со посебни способности. И затоа знам дека оваа вечер стварно ќе биде посебна. Дружевме порано повеќе. Би сакала често пати и да се вратам назад, за да дружам со вас уште повеќе. Но таква е функцијата и сега сум многу малку со вас, меѓутоа во мислите, како градоначалник и како локална самоуправа, постојано мислиме на вас. За оваа категорија наши сограѓани има уште еден настан насловен како Модна ревија, кој се одржува утре во Домот на културата со почеток од 13 часот. Така да сите вие сте добредојдени и да видиме со каква забавна програма ќе ни изненадат тие.